сите ние сме сведоци на самоуништувањето на ово општество, бидејќи секое општество кое што се базира на доминација, на угнетување, на репресија, е општество кое што има болни корени. И основниот проблем е во тоа што тие болни корени не се закана само за стеблото на општеството, стеблото на системот, туку тие корени се шират и заразуваат се што е во нивна околина. Добро е што движењето, оваа иницијатива, значи е самоорганизирана, немаме лидери, немаме никој што не води, ни кажу, ни дава инструкции или ни кажува што треба да правиме, значи ние сме самоорганизирани. Јас лично сметам дека тоа е основата на демократијата, секој да биде сослушан, секој да се каже своето мислење и не спречамо тоа во секој случај. Тоа е она што го практикуваме тука на овие протести за разлика од собранието. Ние ја практикуваме директната улична демократија која што на некој начин биде поставена у грчките и римските форуми, тоа е сенат, кај што секој може да се каже и донесувале на законности што разговара на различни теми. Али поета на обидуме дека мина, додека они снимаат натрилик на човека, пред после следната седмица, се замислят они да слушат нашата галама. Без тога што сите да го дознат и да дојат оде во што поголем број. А не да губиме толку време. Секако постои хиерархија во самата природа, само има наметната и ненаметната. Е сега, тоа е возоснова на да самите човечки капацитети, али зависи од самата индивидуа. Се собираат доброволни прилози од сите кои што сакаат да допринесат на било кој начин во протестот. Све е транспарентно, се договараме каде што ќе се потрошат во рамките на таа техничка организација која што функционира. Ако замислиме движењето како јадро, а лидерството како чир на јадрото, кога ако целата интелигенција на движењето е составена во чирот, ко би се отсекол чирот, јадрото ќе се распадне. Правда! Правда! Бараме правда! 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 Бараме правда! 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 Бараме правда! Со овој протест всушност дава надеж дека нешто ќе се смени. Инаку за протестов би кажал дека протестов е толку напреден да функционира и без лидери. Овој народ кај нас е научен да има лидери и да биде покорен на лидерот. Бидејќи идејата им е една. Они имаат идеја да се смени трулото во системот, нарочно бруталноста на полицијата, која всушност е зачеток на диктатура во секоја држава. Имавме господари многу, тигри и хиени, имавме племе, хранефме безбројни свињи, значи никако да дојде по добро време. Не газеа, кога сме слуги, не ни треба што, господари други, тркалото, има таму се врти, тоа што е сега лошо, на полошо ке се сврти. Имавме господари други. Нешто прекрасно.